Со 100.000 евра европски пари, Штип и Благоевград заедно ќе развиваат туризам и бизнис. Намерата им е да направат заеднички регистар на културно наследство и да ги промовираат сите обичаи и објекти со предзнакот традиционални и културни. Дали во делот на архитектурата, која е многу специфична за Штип, дали е во делот на културните наследства, во делот на христијанството, многу цркви и манастири, дали се тоа нашите антички градови, дали се нашите обичаи, фолклор, дали се тоа, да речеме, сите оние занаети кои ги имаме од минатото. Сепак, и Штип и Благоевград зборуваат за култура, но во исто време мислат и на економија. Чрез този проект да активизираме младите хора, да използваме наследството. Сакаме да ги поттикнеме младите да го искористат културното наследство и да го преточат во бизнис, односно да изработуваат сувенири и да ги продаваат. Тоа е многу важно. Прво за домашниот бизнис, а второ за популаризирање на туризмот. Ние просто искаме да им помогнеме да могат да създадат някакъв бизнис, да Својата практична примена проектот меѓу Штип и Благоевград за прв пат ќе ја има во Штипско Ново Село. Во Ново Село идејата ни е, бидејќи таму го реставрираме практично Ново Село, во Иста Крсте Мисирков да заживеат одредени занаети кои сме ги заборавиле, кои одумреле, и тој проект ќе ги на некој начин дефинира тие занаети. Инаку, проектот е дел од меѓуграничната соработка меѓу Македонија и Бугарија и е финансиран од ИПА програмата. Половина од средствата се наменети за Штип, а половина за Благоевград.